Па, чувствувам големо задоволство што воочи на големиот национален празник го отвораме детскиот реновиран оддел на Градската библиотека Борка Талески. Тоа е еден современ, модерен простор, каде што децата, покрај тоа што ќе земаат и враќаат книги, ќе можат да се задржат и подолго време. Поделен е во два дела, дел за помали деца, предшколска возраст, и дел за поголеми деца. Тука ќе можат да престојуваат подолго време, да читаат книги, да пишуваат домашни, да се забавуваат, едноставно да се дружат со книгата. Оваа инвестиција е потпомогната од локалната самоуправа, изнесува негде над 300.000 денари и со ова фактички го заокружуваме реновирањето на Градската библиотека. Како што можете да видите, реновирани се сите оддели, од големата читална, од интернет клубот и сега го реновираме детскиот оддел. Со ова мислам дека Градската библиотека се претвора една во модерна културна установа која ќе функционира со полн капацитет и ќе може да дава услуги од повеќе области. Денес присуствуваме на реновирано детско катче во Градската библиотека и дел каде што беше сместена странската литература, проект вреден 300.000 денари, издвоен од буџетот на локалната самоуправа. Со ова Градската библиотека добива уште подобри услови за сите читатели, за сите возрасти. Досега имаме инвестирано повеќе десетици илјади евра, со што Градската библиотека Борка Талески прераснува еден од најубавите и најмодерни објекти и библиотеки на ниво на Република Македонија. Ние нема тука да се задржиме со инвестициите, ќе продолжиме и понатаму. Наредно ќе биде изградба на лифти и проширување на капацитетот на оваа градска библиотека, што е од витална важност и голема потреба за идниот период. Бидејќи ова е убав проект на многите проекти кои се реализира, еден мултимедијален простор кој се на културата, едукацијата и знаењето на граѓаните на една општина. И затоа